Септември поминаа Министерот за образование се уште тактизира. Денес наставот кој го држи во континуитет дека тоа што нема учебници како одговорност, не гледа во себе туку во Бирото за развој. Ако до пред месец дена уверуваше дека крајот на септември ќе биде кога сите ќе добијат учебници, денес си даде ветување за пролонгирање од плюс недела дена. Денеска во делот од училиштата има достава на учебници од 6 одделение, која ќе продолжи тековно утре, задутре и до крајот на неделата очекувам сите учебници да се достават, но во зависност од тоа ќе побарам од економскиот оператор да има и во сабота, ако треба и во недела достава, за да се заврши сите одобрени учебници да се достават кај учениците. Значи, почетокот на октомври, крајот на септември се одобрија, веднаш после одобрување отидува веднаш на постапка за печатење на тие учебници. Јавноста е во исчекување на конкретен став на Министерот за образование и наука Јетон Шакири, кој ќе биде непроменлив кога е во прашање образованието, односно немањето на учебници. Пред точно месец дена како министер Шакири убедуваше и уверуваше дека до крајот на септември ќе има учебници. Сите учебници кои се одобрени, што значи дека ова година имаме одобрени учебници за прво, второ, трето, четврто, пето одделение и одобрени учебници за шесто одделение кои се во графичко, технички и во некои други постапки, сите учебници ќе се достават навремено во 1 септември до сите училишта. Во трето одделение сме во многу напредна фаза и јас очекувам голем број или најголемиот број на учебници да се достави во 1 септември. Во шесто одделение, исто така во напредна фаза, заради тоа што веќе има одобрени автори избрани, имаат поминато некои учебници во постапките за рецензентите, има поминато постапките на известител и тие очекувам да се достават во почетокот на септември. Учебната година тече, учебниците никако да стигнат до учениците. Тужбата скроена, Комисијата за заштита од дискриминација утврди системска и структурна дискриминација поради тоа што учебници нема за сите. Од друга страна се поставува прашањето, дали се привикнуваме на образовен комфор во кој немањето учебници стана секојдневие, на кој се гледа како на момент во кој може да се помине и без учебници. Со дел од наставниците со кои поразговаравме, велат дека од година во година образованието се повеќе се влошува, но и велат, ученик без учебник е како војник без пушка.